Второто прашање се однесува на сонот, како што вие сакате да милувате, влажниот сон на вашите коалициони партнери од Вреди, кој што го актуализираа прашањето за Албанска академија на науките во Македонија. Тоа се 4 општини: Тетово, Гостивар, Чаир и Желино. Во сите овие општини градоначалниците се од вашиот коалиционен партнер, но вие имате, еве, во Тетово 4 советника, во Гостивар 4 советника, во Чаир 3 советника. Регулативата детално ја проучив, дали имаат или немаат таков основ. Има неколку релевантни закони. Тоа е Законот за локална самоуправа, потоа Законот за култура, кој што вели дека локалниот интерес во културата се финансира согласно со програмата за култура, што ја донесува советот на единицата на локална самоуправа, значи советот, а не градоначалникот. Третиот е Закон за научно-истражувачка дејност, кај што вели дека националните програми се реализираат преку годишни програми од републичкиот, а не од општинските буџети. И следниот е Законот за здруженија и фондации, бидејќи оваа академија започнува нешто слично како Тетовскиот универзитет, како параакадемија, но ние имаме уплав од такви параинституции, затоа што сите такви параинституции подоцна станаа регуларни државни институции. Така почнавме од Тетовски парауниверзитет, па стигнавме до 3 универзитета на албански јазик. Значи, зборот или прашањето за оваа тема ми е: дали вие планирате да им ги одземете ингеренциите на овие општини 4, кои што планираат проект кој што е антимакедонски во суштина, затоа што науката не познава етничка припадност и тие луѓе да ги бивало во науката, веројатно ќе биле во ману. Меѓутоа, тука целта е да се продолжи со балистичкиот сон, да не убедуваат дека тие се автохтони од Илирида, од Дарданија и слично. Тоа ќе биде нивната квази наука. И прашањето ми е како вие како влада или вашата партија ќе се постави во овој процес.